Вака прво да истакнам дека е добро тоа што граѓаните веќе слободно зборуваат за нивните чувства, за нивните проблеми кои што зависат од институциите кои што институциите треба да ги решат. Тоа е една придобивка во демократијата која што со владењето на СДСМ дојде еден денес на виделина, така да луѓето уште еднаш ќе спомнам и на мене ми причинува задоволство што можат слободно да ги искажуваат нивните проблеми, а ние да ги решаваме во време кога се владееше ДПМН, во изминатите 11 години, исто така луѓето газеа во кал до гуша, беа газеа во фекали, нема канализација, водоводи и така натаму, но тогаш не смееше ни гласот да го пуштат, односно да зборат. И сега, вистина е како од оваа позиција, како граначалник на Обштина Делчево, ми причина задоволство за затоа што имаме успех во политиката која што ја прокламирав муште пред изборите, односно демократијата да ја издигнеме на едно повисоко ниво. И за е веру верувате да се слушаат граѓаните како на слободно ги изразуваат своето мислење и своите а, своите потреби од институциите. Конкретно за ова улица што ме прашавте во Маджир Мало, во стариот дел од градот Делчево, Проблемот не е 12 години, таму проблемот е од секогаш, тие куќи што, што се изградени, никој пат немале инфраструктура, и ако, верувам дека, имаат платени и комунали и се во моите средби со граѓаните, со поголем дел од граѓаните во тоа место, јас имам кажано дека конкретно за таа улица имаме нарачано проект, проект кој што после ревизијата, доколку е се во ред, односно нема забелешки од ревидентот, ќе биде реализиран и луѓето ќе добијат асфалтирана улица. И таму имаше реакција од луѓето и за во населбата Стара Садник пред некое време. Меѓутоа, запознаени се луѓето дека и таму улицата имаме даден проект за Христијан Тодоровски карпо за, за реконструкција, Видоја бато за улицата Грозданец, кој што реко сите после ревизијата ке бидат дадени како нарачка на економскиот оператор, тендерот пред одреден временски период заврши и ке можат да се реализираат тие проекти. За да еве појасно за граѓаните, Сите тие проекти кои што ги имаме дадено за улици кои што ги имаме дадено за проектирање, кога ќе бидат готови финиширани без забелешки од ревидентите, бидејќи тоа го правиме ние по план и програма, ќе бидат дадени за нарачка и ќе ќе бидат изградени така што во голема мера, како и досега, ќе го подобриме квалитетот на животот на нашите сограѓани. Готоваста има прашања за некои улици во трговиште, образование на развој со метрошаници. За помощ, да да okay, а, добро, за во, во веќе имаме изградено а, три улици, кои што се веќе готови, таму имаме за изградба уште една улица, која што е предвидена за изградба со проектот водоснабдување, односно огромниот проект кој што за прв во историјата на Делчо се слушува во, со толкова финансиска конструкција, со изградата на филтер станицата, филтер станицата за чиста вода за пиење ќе се изгради и ова последната улица што е од црквата према филтер станицата, така да котработелиште комплетно ќе биде заокружено со асфалтна инфраструктура. За патот разловци трашинци, тој а, тој пат не е локален пат, тоа е регионален пат и за ова треба да поставиме прашање и ние како локална власт и граѓаните до до Министерството за транспорт и врски и до јавното предприятие за државни патишта за да видиме во кој период ќе биде ставено како приоритет за изградба. Во село Град се планираше една Во село Град имаме планирано три улици за изградба, исто еве вака да, да кога веќе ме прашувате да спомнам за за улиците и во Делчево и во селата за да знаат луѓето што што е дадено за проектирање и што и што планираме да биде дадено за нарачка. Во село Град имаме дадено три улици кои што исто така се во завршна фаза со ревизијата на тие улици кои што ќе бидат дадени како нарачка и ќе бидат изградени. Имаме во село Стамер две улици, во Вирче имаме дадена една улица на училиштето, во Тработивиште спомнав за оваа улица, во Разловци изградивме една улица. Таму имаме дадено за проектирање уште една улица таму е безуличен систем, затоа така ќе кажувам. А во градот во сите во стариот дел од градот населбите кои што гравитираат према планината Голак, тоа е староделчево, значи таму скоро на сите улици имаме дадено за проектирање. И Видоес Милински бато, улица Грозданец, краци од улица Плачковица во трети реон, потоа долу на улицата Острец, Кривина, кај што е таму се планирано проширување на патот со потпорен зид, Ванчо прк во втори реон улицата, потоа во први реон имаме дадено три uh, краци на улицата Голем Рит во Стрелиште, во први реон улица Голачка и не знам сега ако некој ја заборави. Исто така голем дел од uh, улиците имаме и преку одредени институции кои што ги аплициравме и добивме како проекти, тоа се Скопска, Орце, Николов, заедно со Краците, патот од фирмата Рудине до отработивиште во должин од 5,3 км, по кој што веќе немаме забелешки и оваа година сите тие проекти ќе бидат имплементирани како проекти изградени на фаза за сето ова да спомнам дека и за сите овие улици беше потребно време да се изработат проекти и сето тоа што е денес на очиглед на граѓаните што гледаат што се гради во Делчо за тоа беше потребно време за да бидат изработени тие проекти ревидирани и да ги дадеме како нарачка да биде изграда. Тоа што моментално се гради во Делчево и канализација, атмосферски фекални канализации, улици што градиме цели населби асфалтираме еве мостот го изградивме, капела се гради во моментот и така натаму. Сега се градат во завршна фаза пристапните рампи на мостот, со што тој конечно ќе биде ставен во употреба. За до сега и временските услови не дозволуваја, јас дека за месец до месец и пол ќе биде комплетно завршена оваа работа, така да луѓето, граѓаните на општината ќе можат да го користат. И за црквата исто така со моје лобирање како граначелник се постигна договор помеѓу донаторот Милен Вравески и Македонската православна црква за да може да се стави и кровот на, на нашата црква која што е огромен украс на градот и наш православен објект овде. Така да сегде каде што можам како граначелник со моето влијание да лобирам, да излобирам средства и за инфраструктурни објекти и за верски објекти и за црквата, но исто така имаме соработка и со а, луѓето од муслиманска вероисповед за нивните верски објекти за да можам јас како функција а, функцијата која што ја бавам граначен да можам да помогнам на сите наши сограѓани.